Имаме пристигнато прашање од телевизија Сител, а тоа гласи: Како од ситуација седете дома, веднаш се дојде до ситуација ајде на избори? Дали сметате дека брзи избори би биле погодни за македонското општество и економија кои се погодени од корона кризата? Го сменивте ли ставот околу лидерската средба кај Пендаровски и кои датуми за избори ги сметате за поволни? Неопходно ли е свикување на собранието? Секако дека во однос на ставовите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија морам да кажам дека се во континуитет конзистентни и непроменливи. Од самиот почеток на оваа корона криза, нашите ставови се да максимално се почитуваат препораките кои што ни доаѓаат од кризниот штаб, од епидемиолозите, од стручните лица кои што се соочуваат и се борат против COVID-19 вирусот. Имајќи ги во предвид последните мислења, заклучоци на експертите, на епидемиолозите, на лица кои што навистина ја разбираат оваа проблематика, дека се наоѓаме во една друга фаза во која што COVID-19 вирусот полека но сигурно го губи интензитетот, нашиот став е дека веднаш по нормализација со коронавирусот треба да се оди на избори. Зошто? Заради тоа што тоа е многу важно и добро и за економијата, секако имајќи ги во предвид и мислењата што кружат низ цела Европа и светот дека можеби не очекува некој нов бран на COVID-19 вирусот, одговорно е да имаме демократски избори и секако одговорно е да имаме функционален парламент. Ви благодарам.